Мојот прв телефон што го имав користено на тач беше Sony Xperia Tipo. Кои карактеристики ги имаше овој телефон? Ајде да видиме во продолжение. Океј, еве сум во GSM Arena, па ајде да ги видиме карактеристиките на овој телефон. Ќе почнеме од network. Иначе, еве како изгледаше самиот телефон, еве Pictures. Првин ќе видиме Pictures од самиот телефон. Да, знам дека беше црна боја. Океј, еве го вака назад, еве го напред, знам дека немаше предна камера, имаше само задна камера и знам дека немаше блиц овој телефон. Океј, што ги видовме, сликите ги видовме. Ајме сега во продолжение да ги видиме карактеристиките на телефонот. Мрежа вика GSM HSPA. Се појавил 2012 година, во август, го нема повеќе, димензиите му се 103 на 57 на 13 милиметри, или во инчи тоа ти е 4,06, 2,24, 0,51, тежел 99,4 грама или во ози 3,49 и типот на сим картичка му бил мини сим. Дисплејот, односно екранот му бил TFT, 256K бои, во големина 3,2 инчи, резолуцијата му била 320 на 480 пиксели, користел Android 4.04 Ice Cream Sandwich, чипсет Qualcomm MSM 7225AA, Snapdragon S1, херците на CPU му биле 800 мегахерци, Cortex A5 и GPU Adreno 200. За меморија имала microSD HS картичка и имал интерна меморија од 2,9 гигабајти и 512 мегабајти RAM. Меморијата му била 3,15 мегапиксели, 480 пиксели видео камерата, селфи камера немаше, како што кажав. И тие му беа карактеристиките на овој телефон.